Dobrodošli vo Republika. Depresijata е болест за која што многу се зборува, а малку се знае. И не ги напаѓа само возрастните, туку и адолесцентите и децата. Денеска фрламе поглед кон внатрешниот мрак, односно ќе зборуваме за депресијата и како да се справиме со неа. Со доктор Ана Филипче, психијатар од Клиниката за психијатрија и училишниот педагог од Ѓорге Димитров ЦЦ Рангелова. Добар ден и добредојдовте. Светската здравствена организација вели дека депресијата ќе биде втор глобален проблем до 2020 година, односно прв проблем кај женската популација. И овој раст на овие бројки од 1910 година кажуваат дека депресијата е опасност на денешницата. Што всушност таа представува? Депресијата е многу чест и многу сериозен проблем. Представува збир од симптоми кои што влијаат на целокупното наше функционирање, на начинот на кој што размислуваме, на начинот на кој што се чувствуваме, на начинот на кој што се справуваме со секојдневното функционирање, како и на начинот на комуникација. Секој во својот живот се соочил со ситуација да биде тажен заради некој непријатен настан или може би да пушти некоја солза, меѓутоа секоја тага и секоја солза не се депресија. За да поставиме дијагноза на депресија, потребно е да ги задоволиме критериумите кои што ги препишува меѓународната класификација на болести со кои што ние дијагностицираме, а тие се поделени на три главни и повеќе споредни симптоми. Основните симптоми на депресијата се намалено расположение, губиток на задоволство во активностите кои што дотогаш не предизвикувале задоволство, како и чувство на намалена психичка и физичка кондиција, односно психички и физички замор. Дополнително, во споредните симптоми, влегуваат губиток на волја. Кога велиме губиток на волја, мислам на губиток на волја за основните рутински секојдневни активности. Значи, губиток на волја за одржување на лична хигиена, за вршење на домашните активности, за комуницирање и излегување од надвор, за напуштање на креветот, немање волја за напуштање на креветот. Понатака, развој на расстройство во мислењето. Значи, преовладуваат мисли како што се мисли на безвредност, мисли на бесперспективност, чувство на вина, чувство на товар, и во овој контекст се оваат и тие самоубиствени, односно суицидални идеи, кога пациентите сакаат да си ги скратат маките, воедно сакајќи да не представуваат товар на семејството и на самите себе. Страда и сонот, страда и апетитот, страда либидото. Значи, повеќе сегменти, буквално сите сегменти на човековото функционирање можат да страдаат. За да поставиме дијагноза, не треба овие симптоми да се јавуваат повремено и не треба да флуктуираат во текот на времето. Треба да обстојуваат без да го променат интензитетот најмалку 2 недели и тогаш поставуваме дијагноза на депресија. Значи, секое расстройство, односно флуктуација во расположението, не е депресија. И депресијата не е еднаква и кај младите и кај возрастните, односно кај адолесцентите. Постојат одстапувања во клиничка. Ова е типичен, ова што го направив сега е типична форма како изгледа една депресија. Кај возрастните и кај младите одстапува клиничката слика. Кај возрастните луѓе е замаскирана со многу соматоформни поплаки, значи многу симптоми кои што потекнуваат од органите. Се упатуваат на многу интернистички испитувања и кога, нели, после многу повторени во ред интернистички испитувања ќе се најдат во психијатриската амбуланта, сваќаме дека станува збор за депресија. Кај адолесцентите исто така клиничката слика е различна, односно замаскирана. Да речеме, таму имаме попуштање во училиштето, намалена концентрација, импулсивно поведение, пркасно поведение, бегање од дома, бегање од училиште, непосетување на настава и низа на такви сет симптоми кои што не наведуваат, односно неискусните ги наведуваат да сметаат дека се работи за нешто друго, а не за депресија. И како вие всушност детално ги препознавате овие адолесценти во рамки на училиштето и кој е првиот чекор во пристапувањето до нив? Знаете како, тоа е еден специфичен процес. Младите во периодот на адолесценција треба да одговорат на повеќе работи истовремено. Треба да бидат добри во наставата, во воспитниот процес, да почитуваат авторитети, социализацијата е на многу високо и густо ниво, за нив е многу значајна. Сите тие работи знаат да створат одреден пресинг кај децата во периодот тие 4 години во средно образование. И секогаш различен е оној кој што може да забележи дека со детето нешто се случува. Во последно време се случува да учениците сами можат да забележат кај себе одредени промени кои што траат подолг период. Тоа се често и наставниците, тие праѓаат поголем дел од времето со учениците и можат да забележат промени кај нив, промени во расположението, намалување во оценките, отсуство од настава,
индикативни ситуации кои што наведуваат на тоа дека со ученикот нешто се случува и ние во стручните служби во училиштата сме оние кои што можеме да речеме во прва рака да детектираме и да пријавиме кај семејството дека ученикот проаѓа низ некој период кој што треба да биде можеби процес на наблюдување и на мониторирање. Тука е нашиот дел, учениците се оние кои што први си ги забележуваат тие симптоми, нечесто можат да ги дефинираат и да ни ги образложат како што треба, затоа ние секогаш одиме на она интроспекција и согледување на нештата, согледување на ученикот во таа социјална средина во еден одреден период, да видиме колку често се повторува тоа, како се однесува ученикот во специфични планирани ситуации, во непланирани ситуации, за да можеме да донесеме некаков заклучок. Во земја со висок стандард, статистиката вели дека 15% од населението имале епизода на депресија. Кои тригер фактори постојат за да се јави таква состојба? Тригер фактори може да има и не мора да има. Постојат така наречени ендогени депресии, кои што се јавуваат и покрај тоа што во историјата на состојбата нема никаков провоцирачки фактор. Меѓутоа, во последниот период, и кај генералната популација, меѓутоа и кај адолесцентите, поради стресниот и брз начин на живење, поради тоа што сме изложени на многу бројни стресогени ситуации, истите може да се јават како фактор кој што тригерираат појава на депресија. Опишани се некои животни околности кои што вака се земаат во предвид секогаш кога има развој на депресивна состојба и кај возрастните, меѓутоа и кај адолесцентите. Тука спаѓаат развод на брак, тука спаѓа губиток, дали на близок член од семејството, дали на некој што некој познат. Понатака промена на работното место исто така е тригер фактор за развој на депресија, несогласување во бракот, стрес на работно место, промена на работното место и така натака. Меѓутоа, секоја неповолна ситуација може да доведе до појава на депресивно расстройство. Имаме ли такви тригер фактори кои што се унифицирани кај адолесцентите? Не, меѓутоа се повторуваат некои од тие фактори, се доста зачестени и јас би ги навела, би додала овде и социјалните мрежи со оние кои што значително влијаат на учениците во комуникација, пак ќе ви кажам, социјализацијата за нив е исклучително важна, тој период на адолесценција да бидат прифатени, да бидат сакани. И најчеста појава поради која што се појавуваат првите знаци на нерасположение, подолготрајно нерасположение кај учениците. Училиштето е после семејството втор дом и место каде што праѓаат најголем дел од времето и учениците во тоа, викаме, чопоративно движење, чопоративно живење во група е место каде што најмногу влијаат едни на други. И според нас кои што работиме во образовни институции, еден од најважните фактори што влијае на однесувањето и состојбата на учениците тој период. А дали постојат психолошки состојби кои што и предходат на депресијата? Речиси, во сите состојби на појава на депресија постојат некои продроми, кои што се не се препознаат, тоа се неспецифични симптоми кои што можат, но не мора да значат дека имаме развој на депресија. Тоа се намалување на комуникацијата со социјалната средина. Детето најчесто или возрастниот почнува да се повлекува, престанува да комуницира, апетитот е намален, сонот страда. Тоа се некои знаци, станува повлечен, понекогаш и плаче, се расплакува, така да тоа се некои знаци кои што не упатуваат на тоа дека можеби се развила депресија. Ова обично се открива отпосле. Откако ќе диагностицираме депресија, во интервјуто кој што секогаш го правиме со пациентите, дознаваме дека тој период трае на нас некој период. Ниту пациентите, ниту луѓето околу него го препознале. Значи, секој отстапување во нормалното функционирање е продром за развој на некаква состојба, вклучувајќи и депресијата. И како да се помогне во таа ситуација во училиштето? Апсолутно поврзувачка ми се чини во целиот ланец. Ученик, семејство, училиште, институција, понатаму каде што се упатува, е низа од фактори каде што ниту еден не смее да биде занемарен и ниту еден е помалку важен од другиот. Учениците имаат многу често потреба да ги искажат своите промени и тоа е најчесто кај, според нашето искуство, кај непознати лица. Дали се наставниците или се стручната служба, или се тоа социјални медиуми на кои што комуницираат анонимно. Улогата на училиштето во целиот овој синџир е пред се превентивна. Ние работиме преку работилници, преку наставни и во наставни активности во подигање на свеста кај учениците за зачувување на менталното здравје. И доколку веќе постои ситуација, работиме на информирање и упатување на семејството на понатамошни чекори. Нашата улога е она која што
го држи обштеството компактно во тие години на живот на ученикот и кое што му држи грб на ученикот од социјална структура, дека секогаш има каде да се обрати, а тоа не се секогаш неговите родители. Дека ние сме во улога на медијатори во целиот тој процес. Од една страна сме професионалци, од друга страна сме еден вид родители и воспитувачи. И сметам дека нашата улога во целиот тој синџир е еднакво значајна како и на останатите. А колку родителите ги занемеруваат проблемите или отворено ги прифаќаат како такви? Во последниве години искуството ни покажува дека родителите се повеќе отворено комуницираат со наставниците, училиштето и стручните служби околу ситуациите во кои што се наоѓаат нивните деца. И за волја на вистината тоа се секогаш успешни приказни и секогаш кога родителите се директно и често инволвирани во процесот, во воспитно-образовниот процес на учениците, секогаш има подобри резултати доколку настапи некоја ваква ситуација појава кај ученикот. А од кого треба да очекуваме поддршката кај депресивни личности? Од семејството, но покрај семејството? Секако од семејството, семејството како нели примерна клетка во целокупното функционирање, училиштето, пријателите, другарите, и секако доколку не се открие на време, поддршката секако и во професионалците. На клиниката на психијатрија ние имаме служби кои што се занимаваат со оваа проблематика, која што ги прифаќа овие луѓе со овој проблем и треба да се знае дека овој проблем се решава успешно, постојат повеќе модалитети, повеќе начини на пристап како се лекува оваа состојба. И многу е важно да во целата постапка на прифаќање и на лекување да се нагласи дека не се работи за слабост на карактер, како што многу често се толкува тоа. Или не се работи за тоа дека човекот кој што има проблем треба да излези и да се дружи и дека треба да пушти музика и да заборави на проблемите. Тоа не е можно кај луѓе кои што имаат депресија. Тоа е можно кај луѓе кои што имаат нели секојдневни промени во расположението. Меѓутоа, депресијата е клиничка состојба која што бара третман и кај нас завршуваат обично, односно не завршуваат, него тука почнува лекувањето оние кои што веќе имаат развиено знаци на клиничка депресија. И она што е можеби значено се спомене дека депресијата не е туѓа за денешницата, затоа што бројките велат дека 300 милиони луѓе денеска живеат со депресија, 250 милиони се анксиозни. Во контекст на тоа сакам само да ги споменам и паничните напади кои што се една од формите на анксиозност. Да, паничните напади се клинички, исто така клинички идентитет, различен од депресијата, меѓутоа многу често, особено кај младата популација. Овде се работи за една анксиозност, која што е универзален симптом, го има кај сите луѓе. Меѓутоа, кај паничните напади, таа анксиозност има тенденција да расте и пополека да поминува во така наречени панични напади, каде што имаме многу богати симптоми кои што наликуваат на симптоми од организмот. Значи, соматоформни поплаки се викаат тие. Страф, интензивен страф, страф од смрт. И богата вегетативна симптоматологија, тоа значи препотување, пребледување или црвенило на лицето. Значи, тоа делува многу драматично, меѓутоа во основата е панична состојба која што може да се лекува психотераписки или фармакотераписки, нели во зависност од процена на професионалецот. И што да се прави кога ќе се соочиме со депресија, односно каде да се побараме поддршката, ако веќе реално гледаме кон себе? Што би им порачале на учениците кои што се соочуваат со таква состојба? Учениците пред се, целиот образовен систем во нашата држава мора повеќе да работи на превенцијата. Превенцијата која што ќе го опфати системот на здраво родителство, здраво образование и институции подготвени да прифатат доколку постои некаде проблем. Превентивното однесување во насока на информирање на младата личност, активирање на личноста во спорт, здрава исхрана, здрав начин на живот, правилно користење на социјалните мрежи и себе познавање, кога ученикот себе си се познава, може да детектира кај себе што е она на кое што треба ние понатака да обрнеме внимание и да реагираме. На учениците секогаш им велиме, обично им се случуваат панични напади кога се работи за тромесечие и кога чувствуваат поголем притисок од обично. Тогаш што работуваме со семејствата да детектираат во кои интервали, колку пати во денот, во кои ситуации им се случува, за да можеме да знаеме понатака да ги упатиме и тие самите и со поддршка и помош да можат да работат. Најважно од се е секој еден млад човек и повозрасен човек да се познава себе си, да се труди да ги препознае разликите кај себе и да знае дека
не е срамота да се обрати во некоја институција која што смета дека во тој момент најдобро ние велиме ќе му легне на срце или ќе одговори на неговите потреби. И во случај кога не можеме на тој начин да се помогнеме, како да се справиме со депресијата? На клиниката на психијатрија постојат професионалци и служби кои што се занимаваат со последиците од несправувањето, да речам, со потешкотите кои што ги наведовме. Постојат повеќе пристапи, психолошката служба која што работи психотераписки и секако психијатриската служба која што, доколку има потреба, не во секој случај, препишува и антидепресивна терапија. Антидепресивната терапија не е табу, корегира сите овие проблеми кои што претходно ги набројавме. Како до квалитетно ментално здравје? Квалитетот на живот е она што е важно, може би ќе делува како веќе слушнато или веќе видено, меѓутоа правилниот начин на исхрана, вклучување на физичка активност во функционирањето, наоѓање вентил на растеретување од анксиозноста, било каков, оној нема универзален рецепт, оној кој што му лежи на индивидуата е правилниот начин како да го држиме нашето ментално здравје. Секако, комуникацијата во семејството, во училиштето, помеѓу другарите, вклучување, социјална интеракција, тоа е начинот како да се одржи менталното здравје. Почетовно многу ви благодарам за овие теми кои што ги отворивме денеска. Се надам дека ќе се обидеме да ја дестигматизираме оваа тема која што не пресретнува денеска. Благодарам многу. Почитувани, вие гледавте видео подкаст на Республика.